премиере, ние тоа во мало го викавме мој, мој, па преку мој. И ти си живел, си роден во Скопје, го знаеш тоа, тоа е моментот кога некој го толерираш, го толерираш, го толерираш, а цело време нешто ти просерува, ти мрчи, ти кења, и на крај ти скурчуе и пред да му ја учукаш, викаш мој, мој, па преку мој. Секоја чест, премиере, за твојата изјава, ич да не те гризе, совест, а едноставно со тие албански политички елити што се кај нас, нема диалог. На нив им сметаат македонци во Македонија, на нив им сметаат Срби во Срби, Срби на Косово, а Роми на Косово. Добро е што веднаш проработеа нормалните овие човечки принципи, така да кажам, кај тебе, а едноставно немаш што друго да им кажеш на таквите, освен ако се закануваа дека ќе напуштат парламент, ќе напуштат влада, само да им посакаш како што им посеќа, како што им посака, нека им се сеќа. Исто се однесува за ДУИ, како опозиција, со ова законот за бранители, навистина таквите закани више ги преминуваат сите црвени линии. Ако не им ги исполниш све она што бараат со цел да се федерализира Македонија што побрзо, значи веднаш следат закани, веднаш следат притисоци, што се вика, веднаш почнуваат да ти мочат у супата, тоа нормален човек. Ја затоа го реков тој пред неколку дена на вакви видеоролни, значи на нормален човек само прашање на време е кога ќе му прекипи онака и кога ќе каже мој, мој, па преку мој. Ако не се способни да живеат во една заедница со други народи, точно е, нека си одат. А дека ќе прават војна, премиере, ишто да не се секираш, значи не смеа да писнат у вакви затегнати безбедносно геополитички состојби, не само на Балканот, не само во Европа, туку и во целиот свет. А тие знаеме кој им е ментор, а на тој ментор нивни сега најмалци му одговара некои будали да отворат ново воено жариште, особено на Балканот. Тоа е последното нешто што им паѓа на памет на нивните ментори. Така да може да прават проблеми од друг тип, да пробаат со ситни работи да дестабилизираат држави безбедност однатре, но вие сте како ВМРО ДПМН е донесени на власт, т.е. изгласани да бидете на власт, со огромен број пратеници, нека им е мирно море, ги имате сите лостови на државата да воведете контрола, да го казните секој оној што ќе се дрзне да ја наруши безбедноста и мирот во држава, така што сепај си, ако некогаш се опаметат и ако некогаш сватат дека на овие простори живеат и, т.е. во оваа држава живеат и македонци, не само што живеат, туку дека тие македонци полагаат полно право на оваа држава, затоа што на крајот на криштата тие си државотворен народ, тие, тоест нашите предци ја создале оваа држава токму со таква цел да биде македонска држава. Кој сака, добре дојдене да учествува во нејзиниот развој, да учествува во заедницата, да допринесе, т.е. да придонесе таа да стане побогата, поразвиена,
кој не ќе не можеш на сила да го натраш, премиере Мицковски. Значи, не можеш некој со сила да го држиш во брак или со сила да го натраш да ти биде пријател. Тоа е тоа, стои си на ставот, имаш поддршката на сите, се надевам, тека мислам, не се надевам, него знам дека тоа, тоа стави во вашата партија, едноставно такви притисоци, нормално човек да не може више да ги издржи. Затоа што не доаѓаат само од една страна, тоа се синхронизирани напади на бугарите од една, албанците тука од внатре, и уште неколку фактори. Оние од надвор, оние на Косово. Така што терајте да прават глупости, више нема да можат, затоа што секој нивни обид да направат нова глупост на Балканот, како што правеа на Косово на 81 година, како што правеа потоа 89 година во овој во Трепча, како што правеа подоцна Прешево, Бујановец, пред да почне бомбардирањето на Србија од НАТО, како што направеа овде 2001, како што правеа Диво Населје. Значи, мислам дека доколку направат пак некоја така глупост, дека ќе овој пат ќе загубат поддршката на нивните ментори. Така што фино е, се опиде, им подаде рака, но едноставно кога некој нешто не сака, не сака. Се е многу битно, држи си се до својот став, нема попуштање. Законот за бранители мора да се донесе. Влегување на луѓе, поединци, борци во тој закон кои што ја напаѓале оваа држава и незините институции не доаѓа во обзир. Значи, ние не сме должни као граѓани на Македонија да платјаме, да издржуваме борци кои што ја напаѓале оваа држава и кои што сакале да ја федерализираат, да ја, или уште пострашно да ја окупираат, да ја земат одредени несени територии. Толку, секој е добро, имате поддршка од сите нас да не им попуштите.